бидејќи со гости не се плеткам, а пред се заради тоа што јас после настап секогаш сакам да завршам и одма да си одам дома. Никогаш не се задржувам после настап, никаде. Освен ако не бидат ептен мои пријатели, нели? Пријатели, пријателки, кои што ќе речеме, ајде да одиме во диско. Не! Значи, немам, еве, јас во последните мои, не знам што е со мене, на пример, Дески, што последните, да, не ми се свиѓа, значи, не ми се свиѓа, нема шарм мажите. Не знаат како да пристапат. Не ми се засвиѓало, или па можеби па јас си поставив мои високи граници за некоја личност, како допаѓа или не ти се допаѓа. Кога некој не ми се допаѓа, значи буквално не ќе да му посветам толку внимание и ќе бидам многу потврда. А додека гледам дека некој ми се допаѓа како А сега ти кажеш што би било Чекај сега. Е, па еве, значи да, како физикус ми се допаѓа, меѓутоа јас сум малку поотворена и пошармантна, поразговорлива, и за да може истиот, нели, тоа да го свати, ако свати, дека е знак и да може, нели, да ми приде. Е, се со тоа што тој пак прв ми приоѓа, он не е ни свесен дека јас сум го направила првиот чекор. Тоа е тоа. Многу дипломатски. Е, па дипломатски правам јас. Е, па, интелигентно. Е, па тоа е тоа.